Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате четвртиот дел од книгата Гледиштата на научниците за постоењето на Бога. Оваа книга ја напишал професор Хафиз Салех Мухаммед Алахдин. ऐ शाहे मक्की ओ मदनी सैयदुल वरा ऐ शाहे मक्की ओ मदनी सैयदुल वरा. Со науката до семокниот. Доктор Алберт Мек Копс Винчестер, експерт по биологија, своите гледишта ги изразил со следните зборови. По многу години изучување и работа на полето на науката, мојата вера во Бог, наместо да биде потрошена, стана уште посилна и се здоби со поцврсти темели отколку порано. Науката ни овозможува увид на величественоста и семокноста на врховното битие, а тој увид се засилува со секое откритие. Кога големиот научник Галилеј погледнал низ телескопот и го открил мноштвото нови звезди на Млечниот пат, 4 сателити на Јупитер, фазите на Венера, деталите на месечината и други феномени, го напишал следното. Прилично сум избезумен од чудење и бесконечно сум благодарен на Бог, што не задоволен да ми даде да откријам такви големи нешта. Маулана Вахидудин Кан, Исламски центар во Делхи, напишал убава книга со наслов Божјото воздигнување, во која собрал научни докази и изјави на научници за постоењето на семокниот Бог. Тој таму раскажал една инспиративна приказна, на која јас ке се осврнам. Аллама Инајатуллах Масрики ја посетил Англија во 1909 година. Една недела врнел силен дожд, кога го сретнал сер Джеймс Джинс, славен астроном на Универзитетот Кембридж, кој одел во црква со Библијата во раката. Инајатуллах Кан ја изразил својата зачуденост како личност со таква планетарна слава, каков што бил тој, оди да се моли во црква. Сер Джеймс Джинс го замолил Инајатуллах да дојде навечер во неговата куќа да се напијат чај. Инајатуллах отишол вечерта кај него. Сер Джеймс, задлабочен во себе, го запрашал: "Што беше вашето прашање?" Но не чекајќи одговор, изнел вдаховен опис за создавањето на земските тела, на нивното движење и зачудувачкиот ред на кој тие му подлегнуваат. Неговиот глас и движења јасно покажувале дека длабоко е импресиониран од моќта и величественоста на Бог. Рекол: "Знаете, Инајатуллах, кога размислувам за прекрасното Божјо создавање, целото мое битие трепери од неговата величественост. Кога одам во црква, јас ја наведнувам главата и зборувам: Господару, колку си велик. Не само моите усни, туку и секоја честичка во моето тело сплотени се во изговарањето на овие зборови. Наоѓам неверојатен мир и радост во своите молитви. Во споредба со другите, јас добивам 1000 пати поголемо исполнување низ своите молитви. И кажете ми, Инајатуллах Кан, дали сега разбирате зошто одам во црква?" Кога го слушнал ова, господин Инајатуллах Кан му рекол на сер Джеймс Джинс дека неговите зборови го подсетиле на ајет од чесниот Куран, кој тој би го спомнал ако овој му дозволи. Сер Джеймс Джинс одговорил: "Се разбира." Тогаш господин Инајатуллах Кан го проучил следниот ајет: "А меѓу планините некои се од бели парчиња, а некои од црвени, нивните бои се различни, некои се многу црни, и луѓето и животните кои одат и добитокот, и сите имаат поинаква боја. Само од Аллах стравуваат меѓу неговите робови учени." Сер Джеймс Джинс бил под силен впечаток на овие зборови од чесниот Куран и изјавил: "Што беше ова? Само оние кои имаат знаење навистина се богобојазливи. Преубаво, колку извонредно. Мене ми требаше 50 години постојано изучување и наблюдување за да го сватам овој факт. Кој ова го научил Мухамед салалаху алейхи веселем? Дали ова навистина е Куран? Ако е така, јас сведочам дека Куранот е книга на вдахновение. Мухамед салалаху алейхи веселем бил неписмен.
Тој не можел сам од себе да научи ваква вистина. Мора Бог да го подучил во тоа. Неверојатно, колку извонредно. Накратко, зборовите, само тие од неговите робови кои поседуваат знаење, стравуваат од Аллах, ја представуваат темелната вистина. मिटाती है तेरी जात बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर ऐ शाहे मक्की ओ मदनी सैयद. Изучувањето на Вселената не само дека не води кон заклучок дека Бог постои, туку ја вклучува и Божјата љубов и стравот од Бог. Бидејќи низ науката примаме знаење од семокниот Бог и поранешните поглавари на нашите заедници, Хазрети Хафиз Мирза Насир Ахмад, Халифатул Месих III, исто така длабоко бил заинтересиран за науката. Исклучително бил среќен кога професорот Абдус Салам добил Нобелова награда. Сета благодарност му припаѓа на Аллах во една многу инспиративна песна, ветениот Месија алейхи селам. Ги опишал деталите на Божјото создавање и го изразил стремежот на своето срце кон Бог семокниот со следните зборови. Постои нешто како виор во нашите срца, кон таа пламена убавина. Затоа не спомнувај ги доблестите на турците и татарите. Прекрасната песна завршува со трогателни зборови. Колку се гласни пискотниците на твојот пат. Ми се чини дека смртник, луд по твојата љубов, би можел и животот да го даде. Бог лично кажува дека он не создател. Рационалниот доказ кој за постоењето на семокниот Бог го добиваме со преиспитувањето на Вселената, силно е поддржан од страна на духовниот доказ со фактот дека семокниот Бог од памтивек зборувал со своите пратеници и преку нив го известувал светот дека само он е нашиот создател. Во една рака, науката упатува кон Бог, лично прогласувајќи дека постои. Во книгата Доказ, некои од научниците во своите статии исто така ја спомнале божествената објава. Например, американскиот математичар и астроном, доктор Мерлин Грант пишува: Бог зборувал со човекот, дури и човекот зборувал со Бог, а прва голема работа која Бог ја кажал на човекот било тоа дека он е тој кој го создал него, како и преубавата и неограничена вселена околу него. Дури и првата објава која нашиот најпочитуван учител, пратеникот салаллаху алейхи веселем, ја примал, исто така содржи порака дека Бог е нашиот создател. Во сегашното доба, семокниот Бог непрекинато зборувал со имам Махди алейхи селам, кој вели: Сигурноста во Бог се манифестира лично низ Бог, зборувајќи со нас, Он ни дава да го разбереме неговото битие. Духовните искуства на правоверните луѓе со кои Бог зборува, ги осигураат емпириските темели за верувањето дека Бог постои. Имам Мехди алейхи селам нагласувал дека Бог сега зборува како и во минатото. Тој вели: повикувам 1000 благослови и мир и сомилост на пратеникот Мухамед салаллаху алейхи веселем, избраниот, преку кој го најдовме живиот Бог, кој ни кажува за неговото постоење низ својата реч. Со извонредни знаци, он ни ја покажува својата блескава заштита, која поседува вечна и совршена моќ. Нашиот водач и учител, вистинит и наискрен пратеникот Мухамед салаллаху алейхи веселем, непрекинато бил известуван од семокниот Бог со највеличествени и бесконечни зборови, стремејки кон чиста љубов и најдлабока симпатија, дека он ја создал Вселената и сите нас. На крајот на сето ова, ќе заклучам со Куранот. Честниот Куран вели: О луѓе, обожавајте го својот Господар, кој вас ве создал и он е пред вас. Аллах е оној кој ги создал небесата и земјата. Аллах е тој кој ги создал небесата и земјата и она што е помеѓу нив. Аллах е тој кој ги создал 7 неба и исто толку земји. Аллах е тој кој ги воздигнал небесата без никакви столбови, што вие можете да ги видите.
Аллах ги создал небесата и земјата со вистина. Во тоа има навистина голем знак за верниците. Аллах е создател на сите ствари и Он е единствен, моќен. Ти кажи, Аллах е создател на секој ствар и Он е старател над сите нешта. Дали има некаков друг создател освен Аллах, кој за вас обезбедува од небото и од земјата? Он не Аллах, создателот, оној кој го започнува создавањето, оној кој дава облик, нему му припаѓаат најубавите имиња. Славен нека е Он, кој ги создал сите видови на парови. Сета благодарност му припаѓа на Аллах, кој ги создал небесата и земјата, и ги создал темнините и светлините. Сета благодарност му припаѓа на Аллах, создателот на небесата и на земјата. Благословен е Он, кој ги направил со звездијата на небото, и на него направил една сјајна светилка, сонцето и осветлената месечина. Па нека е благословен Аллах, најдобриот создател. Навистина, Твојот Господар е совршен создадел и се знае. Он рекол, нашиот Господар е Он, кој на секоја ствар и дава соодветен облик и потоа упатува. И сигурно, ние ве создадовме и тогаш ви дадовме облик, потоа им рековме на мелеките, направете сежда поради Адем. Ние ве создадовме, зошто вие тогаш не признавате? Кажете за семето кое вие го изфрлате во матката, дали сте вие оние кои создавате или ние? Фали го името на својот Господар, возвишениот, кој создава и потполно усовршува, и кој ги уредува деловите и потоа упатува. Читај во името на својот Господар, кој создал, Он го создал човекот од леплива грудка. Читај, а твојот Господар е најблагороден, кој поучил со перото. Го поучил човекот на она што тој не го знаеше. Зарем вие се сомневате во Аллах, кој е создател на небесата и на земјата? Но ке идење, се што велам јас е, тоа е мојот Бог, тоа е мојот Бог. कोई दूसरा तुझसा मुझे अजीज नहीं, कोई दूसरा ऐ शाहे मक्की मदनी सैयदुल वरा. Ова е последниот дел и книгата Гледиштата на научниците за постоењето на Бога е завршена. Еселаму алейкум.